Од 1999 година до 2007 година, обработеното земјиште во Македонија се намалуваше од 633.000 на 560.000 во 2007. Оваа година пак има благо зголемување на земјоделското обработено земјиште. Од информациите од Државниот завод за статистика, оние кои што се официјални, околу 460.000 хектари од обработливото земјоделско земјиште се обработува. А трендот во последните години е, да кажам, тука некаде, со тоа што оваа година има околу 10.000 хектари поголема обработеност на површините. Обработливото земјиште по глава на жител во Македонија е 0,625 хектари, што е повисоко од просекот во Европската Унија, кој изнесува 0,35 хектари. Модерните држави се стремат кон развој на другите сектори, меѓутоа на Македонија земјоделството е потик за развој. Тоа е нашата огромна предност, производството на храна и како такви да влеземе во Европа. Ке настојуваме да се стаса до оние оптимални површини, обработливи површини во Република Македонија кои што некогаш се обработувале. Таа оптимално обработлива површина во Македонија делева вели дека треба да изнесува од 500.000 до 550.000 хектари.